Научете албански или обезбедете преведувач во редакциите. Директорот на Македонски железници инфраструктура, Ирфан Асани, наместо да обезбеди превод од албански на македонски, ги советуваше новинарите како да пренесат информации од официјална пресконференција за меѓудржавен настан. Јас мислам дека и вие можете да се ангажирате за преведувач. Ако барате од нас. Кога, како мислите вие, телевизијата да си барат преведувач? Можете и вие као редакција. Што ние како редакција? Да испратиме албански новинари, што сакате од нас како редакција? Објаснете ни, да знаеме или треба сите да доаѓаме со по еден преведувач под рака? Јас можам за себе да зборувам. Не, не, вие рековте можете вие како редакција, објаснете ни што очекувате од нас како редакција. Јас немам преведувач да ви преведам. Па не мора да си квотно. Ако сакате, после можеме да седнеме и да ви, на некој начин да ви раскажеме на македонски. Не, раскажеме, не ни треба. Новинарите по изјавата на гостинот од Косово, кој иако имаше желба да говори на српски, сепак се обрати на албански, побара официјален превод. Асани одговори дека тој си ја исполнил законската обврска со говор на македонски. Директорот на државната компанија Македонски железници инфраструктура потпиша меморандум за соработка со Косовската железница инфраструктура во рамките на јубилеот 140 години од основање на Македонски железници.